Dragi moji, dobrodošli na još jedno druženje. Imat, nemat. Momentalno imat jedan samo. Gazdata na kafanata. И газда, и чистачка, и кувар, и келнер, и пеачка ќе станам уж малу. Шукер имаме одличен бенд и одлични гости, ува да си поминиме. Сега малу мезен се снајдов некако, а го чекам главниот кувар, познат меѓу широките народни маси како другарот Тетин. Касни на работа. Ако ќе дојде време за плата, прв се бунит. И стално е така. И во кафанава, тие што не плакет, најпој ке кавга прајат. Ама ако ке издржиме, уба сезона имавме, сирењето поскапе, ама ние не бериме гајле. Ајде да почнеме лека по лека, имат немат, добра музика и многу забава. Останите во добро расположение. Почнеме, децо! Купилу до, купи.
Тетин. Дай бе, послушай, гостинки, шо ти се книгите? Стихотворба читаш? Шо си? Нашко? Не бе, не. Нервно попушни. Имате бе некој в Лундица да ме земет, ама Лундица австралијска. Не овде кај нас. Австралија, Лундица да ме земет 6 месеци да се одморам од Тетинов. Не можам појке, стварно. Друго ми беше мабетот. Ајвар, направте? Да. Да видам, не вервам. Току, друг ми беше муабето, зајварв, ке пробам. Ама, е, то пробвењето. Ви теквит порано, кој ќе ни рече, ако ќе праја ајвар, мала на креваше. Кај да вариш на пиперки, ми за ајвар не јадам, ти да се ненормални пиперки пржени, да еш и мелени, кои имат месо. Подруго беше прасина, кој ќе колеа. Одма обмодевме на прасе, пршки, мршки, мевце. После се научија мајчиниве, Охлич живеа овие покрезери или ги давеа, а ние власиве и овие велгоштаниве со мотор на пила и онаква, да мислиш дека дрва сече, да, кој ке ти дој надарва да цепи. А напаршки први сме. Зајварот да го завршиме, муабето нашето национално богатство. Че да правиме најварнице падна. Да беше паршу, така бевме многу појаки. И се ако ке поминевме ние, кој деца, кој ке рече, Отетин пијачка донеси, море, нем ту. Кога сега, море, нем ја дехидрирамо, ми чинава, море. Кога сега, море? Ле. И сега зајваро си правиме, муабе, така? И сега, ако ке биле помилено, лепче сајварче, а ти намачкам. Сега немој да ти речи лепче сајварче, лебон дојде 100 денари. Лепсиве, никој лепсиве сме сега на диета. Никој леп не јајте. Живе се најмело тигам, дома леп неаме кастато. Колко е рибав 60 денари? Кога ги видов цени ненушка во продавница, ја почвам да таткам, во несветске панде. И сега во комшу не одеви со лајче ти давет. Ајде пиле едно лајче ајварче да пробаш. И така е во Берикјатварца. Тоа е, драги мој, лебо дојде наш насушен да е најскап во Европа, ама дошло да се тргат, ќе удриме на криминали и на пршки. Јас и Тетинов, аби донеси пијачка за момичина, море. Јас и Тетинов сме вегетаријанци, пък и сме на кромит, на јаболка и на крастајци. Шо мојме да украдиме по комшине, тој јајме, шо ја правиме. Продолжиме со добра музика и добра забава. Останите со нас, ак не сте со нас, не сте со сите.
Зошто кажа и пред мама?
Znam kako čekaš, eh, a ne moja, ne nadao sam ne. Pak da me gušneš, život davaš, okove teno. Pak da me gušneš, život davaš, ženo sudbino. Pomoli se, prekrsti se, i vo Gospod zakolni se. Moja si ti, so godini, nene delatni granici. Pomoli se, prekrsti se, i pred Gospod zakolni se. Moja si ti, so godini, nene delatni granici. Se, i pred Gospod zakolni se. Moja si ti, so godini, nene delatni granici. Pomoli se, prekrsti se, i pred Gospod zakolni se. Moja si ti, so godini, nene delatni granici. Zaboravam da ti kažem, ja sretvam jedna drugarka pred nedelja dve, ne znam točno. Ja gledam, le, Verica ta pamina. Tkumanova biš. Ja gledam oslobena na plajena, le. Neko, što napravimo, Rimače? Kako slave vaka? Mi kajam, što napravimo, rišo dijeta po dajmon, po mesecina, po polumesecina, autofagija, kina, ojde čaj da soberiš peški, po kineski, što napravimo, Rimače? Mi kajam, bre, ovama ne, stvarno, 30-40 kilo oslabena. Rekov, za tetinov, mi kajam, da ma pre... Препишам диетава, не можам да го доранам. На гостине пола мојат по масиве, потонав од срамој. Некој море се лјуте, не е за смејање. Помени касни, гостинов. Незадоволен, нормално. И ми кажа, маќе, шо направи вака, шо ослабе? Рече, ја ти кажам право, пробав појке начини и го најдов вистинскиот, рече. Залепив на фрижидерон слика од свекарвами. Кој ќе ја видам, ми се одјадвит. А му викам, тетинов нема свекарва. А у ствари модерни време ја се мојме да го машиме. Затоа ве молам, мали огласи во имате немат. Се бара невеста од Австралија за тетинов. Години не се важни. Ви благодарам. Thank you.
земна, хай што тонеш ти извијаш. Векови, вековни, заедно ќе минеме, древна земја македонска. Така е пишано, ништо
moja, valca da me ga me mome, pogora ти фратери влашка ке лупни мене или како ке си не на тебе оставам да почнеме сега значи ама не ако ја почнеме сега ке треба ти мисија да трае до 1 мај некој рефрен што има ново твој регион онаму од се по нешто од све по нешто ти добар си супер како си мачкица најде некоја има ајде Елија да се проби вака така а кај што спомна Власиве. Не знам, ти сигурно знаеш за то, драги ви наши гледачи, може некој знае, некој не знае, тоа е некоја Ванка на доктор. Желудникот попара, испирање, чистење, ја средили, ја крутулили, рекле, имаш нешто неубо, јадено. Чо јадеш? Јадем нешто, добро, ајде, пази се. Другиот ден пак ја носи. Аморама, шостори,
Și era, dojdete spasi mi-o zvese una, doja zato și osta na da ne se vole, da me vlaška rava, tako ga se reži. Možda ke slušni me vlaška pesna, možda ne, ama li da gi pozdravim našite gledači od Moskopole, Krušovo, Štipski region, Gorna Belica, Dolna Belica i taka natak i taka natak. Ostanite so nas za štaka trebi. Tetin, daj ve na rakija i za mene, majka me rodila da mu se sneve. Ne tu da mu rodi, donesi mi more. Laaa.